1, немаше среќа во вториот свој настап, не ја заврши втората своја трка и со овој резултат 4:21:51 на крајот се пласира на третото место. Игор Степановски, исто така, еден од главните фаворити, имаше трет најдобар резултат, 4:23:10. Многу блиски беа овие дистанции постигнати во квалификациите на надпреварувачите, они најдобрите во класата на популярните југовци. Инаку 11 купна надпреварувачи тука во првата класа, да му кажа што бројчено има најголема конкуренција. Игор Стефановски е минатата сезона шампион на кружни трки, инаку неговиот брат Дејан Стефановски беше шампион во ридските патеки, а стартуваше тука со ко-лидерска улога со 16 бода, во првата трка на водно освои 6 бода, беше трето пласиран, во втората, она челендж куп, купно 10 освоени бода за првото место, а тука имаше најдобар резултат, 4:20:20 класа, значи Игор Степановски од Скопје пред Виктор Давидовски од Амако Скопје и Владимир Тренерски од Тимот. Трката беше добра, конкуренцијата е во оваа класа, можам да кажам, најака, сите се добри шофери. Првото возење имавме мали незгоди, така да кажам, околу гумите, меѓутоа второто се подобривме. Помошта на Тихомир Матевски, Дејан Стефановски, мојот брат, ми беше добро доведена, така да освоивме добро време и првото место. Минатата година беше на третата позиција Игор, неговиот брат Дејан, како што споменавме, е актуелен шампион во оваа конкуренција во Ридско-Брзински трки победи. Дејан сега го нема, барем за сега во шампионатот, дали тоа значи дека Игор е на ред да триумфира? Па се надеваме дека ќе освоиме титулата и на брдски стази. За сега имаме две први места, едно трето. Ќе одиме на први до крај. Кои би може да бидат главни конкуренти за титула? Во оваа класа сите се конкурентни. Без нема тактики, нема ништо, ќе се види крајот. Благодарам и посакувам успех секако, како и на вашите конкуренти, па нека победа не добри. Така, секако. Фала.